Денеска е Божик, најрадосниот ден за православните христијани. Според христијанската вера, на овој ден се роди Божиот син, Исус Христос, спасителот на светот. Божик е празникот на раѓањето на нов живот, празник на детството и семејната топлина. Ден кога семејството се собира заедно и во топла и пријатна атмосфера, со полна трпеза вкусна храна, го поминува целиот ден. Православните христијани денеска одат и во црква да запалат свеќа и да одадат почит на Христос и неговото дело. Највесело, најсрешно, можам да речем, во животот најубаво, секоја година го поставувам. Многу голема радост, радосно, убаво, во кругот на семејството и така. Што ќе им посакате на православните христијани? Па многу љубов и спокој. И нормално здравје. Пред се во црква, заедно сите да го славиме со една длабока и искрена надеж дека, почнувајќи од мене, нели, дека сите ние можеме да бидеме многу подобри луѓе, барем она што ни од Бога подарено без пари, а тоа е љубовта, добрината и сите убави нешта, да ги подаруваме несебично на сите, секогаш. И така да растеме духовно, нели? Тоа е. Нека ние за многу години. Да има слога, здравје, да верува во Господ. Здраве, љубов, живот и напредок. Све што е најубаво. И предвидете така. Денешниот ден пак со семејството, ручек, расположение се надевам дека сите ќе бидеме убаво расположени. Посакувам во секој дом да има среќа, здравје и рад. Христос се роди. На вистина? На вистина се роди. За многу години. Во сите храмови на Македонската православна црква утринава се одржаа Божикни литургии. На централното одбележување во соборниот храм Свети Климент Охридски во Скопје чиноначалствуваше поглаварот на Македонската православна црква Охридска архиепископија господин Стефан. По повод празникот господин Стефан заедно со светиот архиерејски синот упатија Божикно послание во кое на сите верници им пожелуваат мир и благослов од Бога. На Божик православните христијани во Македонија се поздравуваат со зборовите «Христос се роди», на што одговараат «Вистина се роди».